Дозволете ми на почетокот да ви го честитам вашиот избор за министер на одбрана на Република Македонија и да ви посакам многу успех во исполнување на оваа мощна и значајна функција. Одбраната и безбедноста на територијалниот интегритет и суверенитет се клучни функции на секоја држава. По извршувањето на функција министер за одбрана е огромна чест, но воедно и огромна одговорност. Затоа од се срце ви пожелувам многу успех во извршувањето на оваа функција. Дозволете ми накусо да се осврнам на главните постигнувања во одбраната во текот на мојот мандат, како и на престојните предизвици во натамошниот развој на одбранбениот систем на Република Македонија. Геополитичкото опружување последните 5 години, а особено изминатите 3 години во светот, Европа и регионот во кој се наоѓаме се промени. Тероризмот, глобалните бранувани нелегални мигранти, хибридните закани, како и конвенционалните закани со вооружени сили, се дел од листата на современите безбедности, ризици и закани. Република Македонија континуирано води конзистентна одбранбена политика од своето самостојување. Нејзини клучни цели се заштита на независноста, суверенитетот и територијалниот интегритет, изградба на силна, ефикасна армија способна да се справи со сите предизвици, а на меѓународен план членство во НАТО и Европската унија. Република Македонија од 2002 година континуирано дава значен придонес во меѓународните мировни операции во Афганистан, Ирак, Босна и Херцеговина, Либан и логистичка поддршка на КФОР. Во 2017 година во меѓународни мировни мисии учествуваме со 43 лица воен персонал. АРМ даде голем придонес во заштита на јужната и северната граница, во поддршка на полицијата за справување со мигрантската криза, како и на локалната самоуправа во справување со природните непогоди во Скопско, Тетово, но и во другите региони на Република Македонија. Можам да констатирам, а сигурно сме дека согласиме сите, дека стратегиската рамка е добро воспоставена и консолидирана, но иста треба постојано да се напредува во зависност од барањата на безбедностното обкружување.